Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги слушатели, во денешната епизода ќе започнеме со обработка на старозаветната книга позната под името Втора Самуилова. Во нашето проучување на Светото Писмо, ние веќе ја обработивме книгата Прва Самуилова. Овие две книги раскажуваат една иста приказна која се однесува на многу важен период од историјата на израелскиот народ. Имено, станува збор за периодот пред Израел да стане монархија, како и првичниот период откако Израел стана монархија, односно имаше цар за владетел. Пред да почнеме со читање и обработка на првата глава од Втора Самуилова, би сакал да ве потсетам на самиот контекст, односно последните настани кои се запишани во книгата Прва Самуилова. Во глава 31 читаме за борбата помеѓу филистејците и израелците. Периодот за кој читаме е период во кој Саул се уште владееше во Израел. Тој беше првиот цар кого Бог им го даде на израелците. Божјата волја беше израелците да немаат цар, туку тој да владее над нив преку своји избрани слуги. Но, угледувајќи се на околните народи, израелците побараа цар. И иако тоа не беше согласно Божјата совршена волја за нив, сепак Бог преку Самуил им го назначи Саул за цар. За Саул се вели дека беше човек со повисок раст од сите други, а и човек кој беше убав на изглед. Интересно е тоа што на самиот почеток од неговото владење, Саул доста добро ја извршуваше улогата која му беше дадена. Но, како што минуваше времето, како што редеше се повеќе успеси, неговото срце се промени. Тој престана да се надева на Господ и почна да владее своеволно. Како резултат на неговото своеволие, Бог го отфрли и му кажа дека царството ќе биде одземено од него и ќе му биде дадено на друг кој е подобар од него. Бог на почетокот не му кажа кој е тој што е подобар од него, но преку Самуил го назначи Давид за следен цар на Израел. Но Давидовото владење не започна се до моментот кога Саул го изгуби својот живот. Последната глава од Прва Самуилова ни го опишува токму тој настан. Ке прочитаме дел од текстот, глава 31, стихови 1 до 4. А филистејците војуваа против израелците, и мажите израелски избегаа од филистејците и паднаа победени на планината Гелвуја. Филистејците го стигнаа Саул и синовите негови. Филистејците ги убија Јонатан, Авинадав и Мелхисуј, Сауловите синови. Битката против Саул стана жестока и стрели од лакови го погодуваа. Тој беше тешко ранет од стрелите. Тогаш Саул му рече на оруженосецот свој: извади го мечот и уби ме со него, да не дојдат оние необрезани и да ме убијат и да не се подигруваат со мене. Но оруженосецот не сакаше, бидејќи многу се плашеше. Тогаш Саул го зеде мечот и се фрли врз него. Верувам забележавте како во првиот стих се вели дека израелските мажи бегаа од филистејците. Зошто е важно тоа што израелците бегаа од филистејците? Затоа што неуспехот на борбеното поле кај израелците секогаш беше последица на духовното отпадништво помеѓу народот или неговите водачи. Секогаш кога израелците бегаа или беа угнетени од своите непријатели, тоа беше знак дека народот е вон Божјата волја. Во стиховите кои ги прочитавме имаме извештај за смртта на првиот израелски цар Саул. Кога свати дека е смртно ранет, тој не сакаше да остави можност непријателот да дојде и да се подбива со него, па затоа сам си го одзеде животот. И така, заврши животот на Саул, човекот кого Бог го даде како прв цар на Израел, човекот кој добро започна, но сепак многу лошо заврши. Саул е уште едно подсетување во Библијата што се случува со оние кои го отфрлаат Бог и одлучуваат да живеат и постапуваат спротивно на неговата волја. Тоа не значи дека секој кој го прави тоа ќе го заврши животот со самоубиство, но крајот на таквите луѓе нема да биде добар.
Ако од гледна точка на човечки чинители, Саул е еден од главните ликови во прва Самуилова, би можеле да кажеме дека во втора Самуилова главниот лик е вториот цар, а тоа е Давид. Во оваа книга ни е опишан начинот на кој Давид владееше со Израел. Читајќи ја, ќе се сретнеме со некои од неговите доблести, но и со некои од неговите гревови. Царот Давид е важен од неколку причини. Една е фактот што е втор цар на Израел. Друга е фактот што Бог го нарекол човек според своето срце. Давид е исто така автор на голем дел од псалмите, но животот на Давид е важен бидејќи и Господ Исус по тело е негов потомок. Има неколку начини на кои може да се подели оваа книга. Начинот на кој јас ја делам е прилично едноставен. Сметам дека книгата во суштина се состои од два дела. Првиот ги опфаќа првите 10 глави и во него читаме за победите на Давид, а вториот ги опфаќа главите 11 до 24 и во него читаме за проблемите на Давид. Патем, сакам уште од сега да појаснам дека сите проблеми кои Давид ги искуси беа директен резултат на неговите гревови и слабости. Ке почнеме со читање на првата глава, стихови 1 и 2. По Сауловата смрт, кога Давид се врати по разбивањето на амаликејците и престојуваше во Циклак 2 дена, ете, на третиот ден доаѓа човек од Сауловиот логор. Облеката му е испокината и на главата има прав. Штом дојде кај Давид, падна на земја и му се поклони. Станува збор за навистина мрачен ден во историјата на израелскиот народ. Тие се соочија со војна, во која го изгубија не само првиот цар, туку и сите негови синови ги изгубија животите од мечот на филистејците. Со други зборови, израелците ја изгубија битката против филистејците и со тоа филистејците ја освоија областа околу Галилеја, а Давид допрва дознава за тие вести. Кај него дојде човек со искината облека и прав на главата. На Давид сигурно му беше јасно дека нешто лошо се случило. Да го прочитаме нивниот разговор. Стихови 3 до 10. И Давид го праша, од каде доаѓаш? Тој одговори, избегав од израелскиот логор. Давид го праша, што стана? Раскажи ми. А тој одговори, народот се разбега од битката и многу народ падна и изумре. Умреа и Саул и неговиот син Јонатан. Давид го праша момчето што му раскажуваше, од каде знаеш дека Саул и синот негов Јонатан умреле? А момчето што му раскажуваше рече, јас случајно отидов на планината Гелвуја и ете, Саул падна врз копјето свое, а колите и конјаниците го стигнаа. Тогаш тој се сврте назад и откако ме виде, ме викна и јас реков, еве ме. Тој ме праша, кој си ти? Јас му одговорив, јас сум амаликиец. Тогаш тој ми рече, дојди кај мене и уби ме, зашто смртна тага ме опфатила, но душата моја се уште е во мене. И јас се приближив до него и го убив, бидејќи знаев дека тој нема да остане жив по паѓањето свое, и го зедов царскиот венец што беше на главата негова и гривната што беше на раката негова и ги донесов тука на господарот свој. Ако за момент се сетите на извештајот за смртта на Саул, кој го читавме на почетокот од оваа епизода, ќе сватите дека има значителна разлика во начинот на кој смртта на Саул е опишана во прва Самуилова, глава 31, и начинот на кој овој човек ја објаснува смртта на Саул. Во прва Самуилова, глава 31, читаме дека Саул беше смртно ранет и на некој начин сам си го одзеде животот, а сега овој човек вели дека тој му го одзеде животот на Саул. Предпоставувам дека очекуваше некаква награда за тоа, бидејќи ако он е убиецот на Саул, тоа значи дека тој му создал простор на Давид да стане следниот цар на Израел. Стихови 11 до 13. Тогаш Давид се фати за облеката своја и ја раскина, исто така и сите луѓе што беа со него, и липаа и плачеа и постеа до вечерта за Саул и за синот негов Јонатан, и за народот Господов и за домот Израелов, поради тоа што беа загинале од меч. Давид пак го запраша момчето што му раскажуваше,
Ти, од каде си? А тој му одговори: Јас сум син на еден придојден амаликиец. Патем историски гледано, амаликијците беа едни од главните непријатели на израелскиот народ. Стих 14. Тогаш Давид му рече: Како не се исплаши да кренеш рака за да убиеш помазаник Господов? Во 1 Самуилова пишува дека во еден момент популарноста на Давид беше многу поголема од онаа на Саул и поради тоа Саул му беше љубоморен и сакаше да го убие. Иако сакаше да му служи на царот, Давид беше приморан да бега од него за да го запази својот живот. Саул на неколку пати ја собра својата војска за да го гони и убие Давид, но никогаш не успеа да го фати. Во тој период Давид на неколку пати имаше прилика скришно да му го одземе животот на Саул, но одлучи да не го направи тоа, бидејќи веруваше дека Саул е Божи помазаник. Иако беше свесен дека царството нема веќе да му припаѓа на Саул и дека самиот тој ќе биде следниот цар, во ниту еден момент не сакаше со своји сили да се искачи на престолот. Стих 15. И Давид повика еден од момците и му рече: Дојди и убий го. И оној го уби и тој умре. Со други зборови, Давид му пресуди на амаликиецот. Стих 16. И Давид му рече: Твојата крв нека биде врз твојата глава, бидејќи твојата уста сведочеше против тебе, кога велеше: Го убив помазаникот Господов. Ако овој човек ја измисли целата приказна со цел да добие некаква награда од Давид, тогаш неговата лага го чинеше живот. Давид како да вели: Ако ме излажа, тогаш твојата крв нека е на твоја глава. Со други зборови, Давид не знаеше дали овој човек навистина го уби Саул, но ако навистина го стори тоа, тогаш сигурно заслужуваше смрт бидејќи направи грев. Да ве потсетам дека Саул беше непријателски настроен кон Давид и во нормални услови секој човек би се радувал кога неговиот непријател би бил убиен, но Давид реагираше поинаку. Стихови 17 и 18. Потоа Давид го оплака Саул и синот негов Јонатан со оваа оплакувачка песна, заповедајќи им на синовите јудини да ја научат како што таа е запишана во книгата на праведникот, и рече: Твојата слава, о Израеле, падна врз твоите височини. Како паднаа израелските јунаци? Не раскажувајте во Гет, не разгласувајте по улиците на Ашкелон, да не се радуваат ќерките филистејски, да не ликуваат ќерките на необрезаните. Гори гелвојски, да не падне на вас ни роса, ни дожд, и вашите ниви да бидат без плод, зашто таму е фрлен штитот на Саул, како да не беше тој помазан со масло. Без крв од ранети, без мрс од силни, лакот на Јонатан не се враќаше назад, ниту мечот Саулов се враќаше празен. Од овие зборови можеме да научиме многу важна животна лекција, а тоа е да не се радуваме кога ќе паднат нашите непријатели, односно кога ќе ги снајде некакво зло или несреќа. Во Новиот Завет Господ Исус вели да не се одмаздуваме, туку да се молиме за нашите непријатели и за оние кои не прогонуваат. Иако Саул неколку пати се обиде да го убие Давид, сепак, кога Давид дозна за неговата смрт, плачеше и го нарекуваше израелски јунак. Стихови 23 и 24. Саул и Јонатан, сакани и сложни во животот свој, не се разделија ни во смртта своја. Тие беа побрзи од орлите, посилни од лавовите. Ќерки Израелови, плачете за Саул, кој ве облекуваше во пурпурна облека со украси и ги китеше со златни накити облеките ваши. Со други зборови, Саул беше човек кој, барем во одреден период од неговото владење, донесе напредок во Израел. Наместо да зборува за неговите негативни особини, Давид го опишува Саул како човек со позитивно влијание. Стихови 25 и 26. О, како паднаа силните во борбата! Загина Јонатан на твоите височини. Жалам за тебе, брате Јонатане. Ти ми беше многу мил. Твојата љубов за мене беше поголема од женската љубов.
Кој е Јонатан? Првата книга Самуилова ни кажува дека Јонатан беше најблискиот пријател на Давид, а беше и син на Саул. Многу често тој се наоѓаше во непријатна ситуација, затоа што татко му сакаше да го убие неговиот најблизок пријател. Ако Саул го убиеше Давид, тогаш еден ден Јонатан ќе станеше цар во Израел. Но Јонатан знаеше дека царството ќе му биде дадено на Давид и затоа го поддржуваше колку што можеше, до таа мера што влегуваше во конфликт со својот татко поради Давид. Сега, кога Давид дозна дека Јонатан умре во битката со филистејците, тој го оплакуваше својот пријател повеќе отколку царот Саул. Патем, навистина е интересен коментарот на Давид кој за Јонатан вели: "Ти ми беше многу мил, твојата љубов за мене беше поголема од женската љубов." Овој стих има отворено многу дебати, особено во поново време. Што сака да каже Давид кога вели дека љубовта на Јонатан за него била поголема од женската љубов? Некои луѓе предлагаат дека помеѓу Давид и Јонатан имало нешто повеќе отколку пријателство, односно дека помеѓу нив постоела и сексуална привлечност. Таквото толкување доаѓа од луѓе кои упорно се обидуваат во Светото писмо да најдат оправдување за хомосексуалноста. Но тоа не е правилното значење на овој стих, туку е само изопачено толкување кое нема никаква допирна точка со контекстот. Тоа што Давид сака да го каже е дека неговиот меѓусебен однос и пријателство со Јонатан беа многу подлабоки во споредба со меѓусебниот однос со жените кои ги имал во животот. Стих 27. Како паднаа силните, како загина бојното оружје. Овие зборови се однесуваат на Јонатан, но и на татко му Саул. Верувам забележавте дека и претходно Давид зборуваше за силните, односно израелските јунаци кои загинаа. На некој начин оваа негова фраза е како еден вид на рефрен со кој ја оплакува смртта на царот, но и на неговиот најдобар пријател. Саул и Јонатан беа символ за војната моќ на Израел, а сега двајцата се убиени. Очигледно е дека самото царство се наоѓаше во еден вид на криза, и во таа криза им беше потребен стабилен водач кој ќе ги предводи во нови победи. Токму Давид ќе биде таков водач за народот. Во следната епизода ќе видиме дека првично ќе биде поставен за цар на племето Јуда. Тоа значи дека на почетокот Давид беше цар на само едно од 12 племиња. Над останатите 11 владееше Сауловиот син Ишбошет. Владењето на Ишбошет не беше согласно Божјата волја. Тоа беше само човечки обид за потомството на Саул да остане на престолот на Израел. Како резултат на ова, во Израел изби еден вид на граѓанска војна, која заврши со победа на Давид и неговата војска, и така тој стана цар над сиот Израел. Но, за тоа ќе размислуваме повеќе во следните епизоди. Дотогаш, Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.